Ало? Е, Гоцо, здраво. Здраво, Љупчо. Што правиш, добро си? Еве, малку по дома, да ти кажам, одмарам. Ти како си? Добар, ја малку вчера на роѓенден бев, па малку подолго спиење, али добро, сега е окей. Е, па добро се. Мора и ние сме луѓе. Да одмориме, сигурно. Да, да, да. Гоцо, вака ми се јави Кизов, сега па нешто ми спомна, ние треба утре да бираме обвинители. Нешто ја и ветив на оваа претседателката на апелација, и Сашо ми се јави баш некни. Аха, а за каде е тоа? За во Скопско. Едно место и ветив на претседателката за синот нејзин, знаеш. Ај тогаш вака да направиме, јас ќе му се, него да го ај ќе му се јавам на Блирим да го замолам, да речам, многу е битно ова, она, и ќе му кажам за кого е. И она наш човек е сега, знаеш. Да, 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 не, не, ќе му кажам за кого е. И ќе му речам, молим те, следниот пат ќе ви го искомпензираме тоа. Апсолутно, апсолутно, апсолутно. Јас повеќе ми беше, не знаев дека сте збореле со женава. Зборевме уште, сега знаеш, ќе испаднам ја несериозен. Да, да, да. Сашо ме замоли, вика, дај, Љупа, молим те. Нема, добро, сега работиме со неа, знаеш како. Да, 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 да. Мислам, сака да кажеме и на Блерим. Ептене, одма ќе му завртам јас сега на Блерим. Да, знае, значи едно место, нека да пуштат сега, тоа ќе го искомпензираме на следниот. Да, да, да. Тоа е у Скопското, така? Во Скопското, да. Океј, важи, одма ќе му завртам. И утре ако имате, вие... Во 12 имаме, да. Не, ама пред да почнете, се гледате. Да, мислам, онака, апсолутно, не, ќе се договорам, ќе им кажам, не, без грижа, без грижа, да им кажеме дека е таква работава. Готово, само пушти ми на порака што си направил. Одма, важи, одма ќе го побарам, па ќе ти јавам. Океј, ајде, поздрав, чао, чао. Чао, чао.